Намалена е количината на вода за пиење со која се снабдува градот Тетово, но истата е чиста. Од Центарот за јавно здравје појаснуваат дека редовно се прават анализи и дека водата од градскиот водовод е безбедна за пиење, затоа што изминатиот период по нејасните информации кои беа пласирани во јавноста, дел од жителите поставуваа прашања дали е исправна. Кога има обилни врнежи од дошт, настанува заматување на површинските води кои се дел од лешничкиот водоснабдителен систем, поради што филтер станицата се исклучува, а со тоа и дотокот на вода, објаснува доктор Ратко Давидовски, специјалист по хигиена и здравствена екологија. Можам да кажам, после ова несреќно срочени, несреќно преведени изјави од комуналното предпријатие за квалитетот и безбедноста на водата за пиење во градот Тетово, дека водата и се контролира редовно и е безбедна и квалитетна за пиење. Ја немаме во доволна количина заради тоа што поради дождовите дојде до заматување на реката, од значи Лешничката река од која доаѓа во резервоарот. Меѓутоа тоа е една третина од водата и некаде околу 150 литри и дојде до автоматско исклучување на филтер станицата и поради тоа, а и поради дефектите. Од локалната самоуправа велат дека треба да се направи сервис на сите филтри и да се зголеми капацитетот на вода, пошто ќе се бара и долгорочно решение. Од јавното предпријатие се во комуникација со фирмата која го има направено изградена ова филтер станица за да најдат долгорочно решение во текот на следниот период. Тие представници од таа фирма ќе бидат тука и заедно ќе разговараме да најдеме долгорочно решение за да водата од локалитетот Лешница биде во служба на граѓаните без прекин и кога има дождови. Лешничкиот систем кој беше пуштен во употреба во 2017 година заедно со изворите и бунарите требаше да ги задоволи потребите на градот, но кај него освен проблеми со филтер станицата се појавуваат и чести дефекти на мрежата. Тетово нема доволно вода и поради неконтролираната урбанизација и нерационалното трошење.